Самовистина, добро вечер почитувани. Јас сум Јана Јосифовска. Мои гости вечерва Петар Арсовски. Добро вечер, добро дојдовте. И Зоран Димитровски, добро вечер и за вас. Добро вечер, поздрав за вашите гледачи. Така, господа, ќе почнам со онаа тема неизбежна од денеска, вест број 1, околу случувањата во судскиот совет. Беса Адеми сепак останува на чело на Врховен, мнозинството членови гласа против постапката за нејзино разрешување. Таа во кратка изјава посочи дека одлуката е правична и, како што рече, голем ден за судството. Па, Арсовски, дали според вас ова е голем ден за судството? Дали е можеби почеток на некои, да кажам, покоренити реформи во тој најкритикуван дел? Или можеби е само мало буричкање, па ќе се заборави за три дена, како и се кај нас? Јас не сум правен експерт, не следам судство до крај, но од ова што го гледаме како политички како политичка визура на ова што се случува, врзано со довербата на граѓаните во судството, која е драматично ниска, повеќе сум склон да верувам дека ова повлекување е под притисок на јавноста, може би дел од меѓународната заедница, одошто дека е сигнал за некаква автентична, почеток на автентична и коренита реформа во судството, бидејќи за таа, навистина се потребни длабоки и коренити промени, потребна е некаква државна стратегија, не е доволно една, скусувањето на мандатите и погледот на судството една партија, па потоа следната партија, па потоа следната партија, не донесе до тоа сите партии да имаат замешано раце во судството. Така што мора да се направи некаква државна стратегија тоа да се смени малку посериозно, пооткорен, и тоа не може да го направи една партија, бидејќи не може таа промена ниту да трае еден мандат, ниту може да се пополни судскиот систем за еден мандат, ниту пак може да и се довери на една само партија да го менува тоа, така што тоа мора да биде некаква посериозна реформа. Повторно идеме до тоа дека клучна е политичката воља. На крајот од денот, дали така треба да биде во областта на правосудството, каде што всушност треба да се кадрите независни? Најмалку треба да биде во правосудството, да зависи тоа од политичката воља на партиите. И гледаме дека меѓународната заедница веќе почнува со доста остри тонови да го прецепира судството, да го критикува напати и експлицитно. Како дури што беше случајот со КУП. Така е, дури кај политичките партии. И тоа веќе треба да биде еден загрижувачки сигнал за нас. Ако сме задоволни од овој потег, тоа може да биде некаква дневна виндикација или сатисфакција за критичарите во судството, но никако не може да една ластовичка не прави пролет. Така што мислам дека за вистинска промена и враќање евентуално на довербата, а и враќање на сервисот на правда кон граѓаните е потребно сепак многу поголем напор. Димитровски спомена и Арсовски. Предходно, всушност, Дамева имаше и средби кои што беа нели јавно објавени, и со холандскиот амбасадор Коп, кој пак е жесто критичар во последнива една година, и вклучително и на судскиот совет имаше средба и со евроамбасадорот Гир. Тие на некаков начин со позитивни тонови ја оценија средбата со Дамева, се надеваат дека ќе почнат реформите и препораките од ЕУ. Меѓутоа, колку сметате дека странското влијание, ајде да кажам, или сугести се клучни за денешниот исход во однос на одлуката да не биде разрешена Адеми? Мислам дека се пресудни, затоа што ако вие се сеќавате за случајот со Беса Адеми, фактички имаше прва средба со американската амбасадорка. И таа и даде поддршка. Веднаш после она интервју во кое што таа откри навистина скандалозни политички притисоци, во контекст на тоа дека владеачките партии, предпоставувам, од ДУИ и од СДСМ, има притисоци за оценување на оној случај на Груевски, односно во Врховниот суд. Околу аболициите на господинов Иванов, за евентуално враќање и негова употреба во политичката игра во Македонија, на политичката сцена. И во тој контекст видовме силна реакција на меѓународната заедница, значи уште веднаш на Соединетите Американски држави, подоцна околу случајот на Дамева, иако морам да бидам искрен тука, затоа што самата госпоѓа Дамева е поставена во судскиот совет на политичка, фактички е политички поставена од председателот, тој самиот се оградуваше нели дека таа е предлог на СДСМ, а таа нема никакво судско искуство, туку доаѓа нели од
вториот, ако може така се каже, ешалон на соработници, значи нема судиска функција. Но сепак имаше поддршката. Ние без оглед, ние мораме да се навикнеме, значи мораме да се научиме дека во највисоките судски инстанции ќе бидат врвните судии, врвните правни интелекти, врвните обвинители, врвните адвокати, значи од сите правни фели, но нема да бидат, не знам, стручни соработници, луѓе кои што се, да речеме, неколку години имаат искуство во правосудството и веднаш да дојдат на највисока, затоа што судскиот совет е тој кој што треба да ги оценува работите во судството. И сега, на крајот имаме една изнудена, фактички, еден изнуден потек да остане госпоѓата Беса Адеми на функцијата во Врховниот суд, но што правиме натаму со незиниот случај? Таа, нели, зборуваше за тоа дека има политички притисоци. Дали имаме реакција на правосудството во овој контекст? Значи, на органите на прогон, на обвинителството, бидејќи вие под допрен глас треба да реагирате за политички притисок врз судството, за да се оствари некаква некаква политичка намера, не тоа е една од главните забелешки на меѓународната заедница и на невладините. Абсолютно. Дека не се постапува. Еве, последно баш имаше и од Транспаренси исто реакција, так, дека џабе се постојани реакции и од антикорупцијска, и од Државниот завод за ревизија, кога не паѓаат оставки од тие што треба, а од друга страна ве критикуваат за предмети за висока корупција. Значи, во контекст на судството вие имате, значи, ова актуелната власт дојде на, значи, дојде на власт во после изборите, нели, во 2016 со една парола нема правда, нема мир. И правдата беше најпосакуваното нешто на таа условно речено и шарена револуција и сите тие протести што се одвиваа во тој период. Видовме како тоа неславно заврши прво на примерот на СЈО, видовме како неславно заврши на обидот поранешниот премиер Заев кој што ја водеше онаа група, нели, во Министерството за правда за реформа на правосудството, што е исто така нонсенс од аспект, нели, на премиер да ја води реформата на правосудството. И на крајот денеска имаме огради од премиерот Ковачевски кој што вели адресирате ги проблемите со судството, адресирате ги на судските инстанции. Не, политиката е одговорна за тоа, затоа што таа треба да создаде атмосфера и треба да ги поттикне реформите. Дали тоа ќе го направи со промена на законите, дали ќе го направи со промена на однесувањето, со уставни промени, постојат начини на кои што може да се ослободи судскиот систем од политички притисоци и да делува на вистина луѓето, судиите да делуваат со интегритет и да има правда за сите. Колку е воопшто возможно да ги тргне, ајде да речеме, политиката рацете од ајде оние клучни судски инстанции воопшто во областа на правосудството? Арсовски, бидејќи имам чувство дека не знам колку години наназад постојано се зборуваат овие теми, меѓутоа не постои политичка волја во пракса, туку само декларативно. И тука би сакала да се надоврзам, што мене ми беше една, не знам како да ја оценам, порака, дека министерот Османи, и кој е воедно и портпарол на ДУИ, посредбата на Ахмети, која што имаше со холандскиот амбасадор во Мала Речица, каде изрично КОП порача дека не смеа да има влијанија политички и ниту во Врховниот суд, дека има недоволна борба со корупцијата. Таа средба беше оценета дека ДУИ била таа што се борела и се залагала за борба против корупцијата, па затоа ко потишол кај Ахмети. Имаше прилично реакции за ова изјава, и дали воопшто ја сваќаат во власта или во безразлики во останатите политички партии од опозицијата сериозноста на ваквите пораки од странските амбасадори? Мислам дека ќе ја сватат кога Холандија ќе реагира како што најави. После таа средба, холандскиот амбасадор имаше изјава дека продолжување на мешање во судството од било која политичка партија ќе најде на сериозна реакција од Холандија. И ние може да дојдеме во една парадоксална ситуација, дома да направиме, да речеме, политички консензус за уставните измени, и тоа веќе да не е единствен услов за одблокирање на преговорите. Може тоа да не се случи, и јас така ја толкувам најавата на холандскиот амбасадор. Што може да направи политиката? Значи, во систем кога судиите сепак некако се бираат од политика, од собрание, па собранието судски совет, па судскиот совет ги бира судиите, некако има некаква, кога немате директни избори за судии, невозможно е политиката да нема влијание во
А во судството бидите некаде таа нишка завршува на политички избор, дали на пратеници, дали на влада, дали на Министерство за правда и така, па тако сакате и судски совет кој се бира од политика, но можат да воспостават контролни механизми. Ние никогаш не го застанавме на нозе системот АКМИС, како што треба, кој ќе распределува предмети во судот по случаен избор. Ете, тоа е еден контролен механизам. Потоа, никогаш не воведовме контрола на судските процеси. Видете, сите ќе ви кажат дека е многу тешко да се контролираат судските процеси. Точно е, тешко е да се контролираат сите. Но можете да земете пример од 5% од судските случаи, по случаен избор, и да видите дали се паднале кај ист судија, дали ист судија суди мериторно секаде и така натаму. Оние кои се политички најрелевантни да се проверат. Трето, можеме да воведеме ветинг. Како и што, тој долго се најавува, никако што нема направи, ни намера да се како што направи Албанија. Четврто, можеме да направиме проверка на имотите на судиите. Дали енормно се зголемиле во текот на нивниот мандат. Не е дека политиката не може да создаде амбиент на контролни механизми каде судските инстанции ќе се чувствуваат под повеќе притисок да судат како што треба и објективно, а истовремено послободни да можат да одбијат политичко влијание. За вистинска промена на целосно независно судот потребно е да се смени начинот како се бираат судиите. Судиите треба да се бираат со директен во Соединетите Американски држави и обвинители и шериви одат на избори. Судии одат на избори. Само така ќе бидат целосно независни. Но и покрај тоа, овој европски систем каде судиите сепак се второстепено се бираат преку политика, повторно мора да се воведат контролни механизми за тие да бидат слободни. Сега, тешко е тоа, трае, нееедноставно, нема вистинска политичка волја, бидејќи спрегата помеѓу клиентелизмот и заштедата на судот секогаш е една нераскинлива спрега. Но, знаете како, да се воспостави добра држава, членка на ЕУ, исто така не е лесно. Со добри стандарди, тоа е секако тешко. Ние сме веќе 20 години во чекалната, за 20 години можевме тоа да го направиме барем три пати. Апсолутно. Димитровски, апропо политизацијата и тој таа што ја спомена Јарсовски, судско-обвинителска спрега и горливите проблеми за кои што веќе со декади се зборува, кај нас има ли воопшто лек според вас? Дали оние, ајде да кажам, некои понадлежни институции кои што ги споменав, антикорупцијска или завод за ревизија, имаат доволно механизми и влијанија па на некаков начин да спречат барем некои нелегалности, особено во борбата против корупција? И дали ги слуша воопшто некои пораките од европските представници, ако претендираме да сме членка на ЕУ? Случајно ли беше, може би, што КОП токму на Ахмет и му се обрати со тие критики, а еве да речам, не е се сретна со премиерот Ковачевски? Не е воопшто случајно. Мислам, дипломатите, нели, зборуваме за дипломатски начин на испраќање пораки. Ако отидам кај вас, јасно е дека вашата партија изминативе години е под рефлекторите и таа е една од повикуваните во јавноста дека се слушуваат огромни корупцијски скандали. Да не ги набројуваме, на сите ни се познати. Меѓутоа, проблемот е овде што таа партија, нели, јавно се декларира и вели дека не, ние најмногу зборуваме за корупција. Токму сме ние најголемите борци против корупција. Мислите дека веруваат во тоа што го изјавуваат? Имаме извртување на тезите. Тоа е политичка кампања и политичка пропаганда. Се разбира дека знаат зашто се виновни и зашто се обвинувани во јавноста, зашто се посочувани и зашто конечно и амбасадорите, тоа што го гледаме во јавноста е едно, во директните контакти пораките се сосема побрутални. И овде имавме сериозно брутална порака од господинот КОП кон целата влада, меѓутоа посебно кон Ахмети и кон Дуи. Меѓутоа, она што ме изненади е наистина една реакција на господинот Османи, кој што се обидува да релативизира во тој контекст и да го прикаже тоа како борба на концепти. Тој имал различен концепт, ние ќе почнеме да се реформираме, фактички ќе почнеме да се бориме против корупцијата тогаш кога ќе почнеме преговори со Европската унија. Меѓутоа работата е сосема обратна. Ние треба да имаме сериозно досие дека се бориме против корупцијата и дека имаме испорачана правда за да можеме да напредуваме во евроинтеграцијскиот процес, а не да стартуваме од нула и да ја почнеме борбата против корупцијата. Османи, вели, не можеме сами. Како не можеме сами? Значи, ако не можеме сами, тогаш не заслужуваме да бидеме ниту кандидат за членство во Европската унија, да не зборуваме дека треба да почнеме преговори, ако не можеме сами. Што значи, и што значи тоа не можеме сами?
дали значи дека Европската унија со самиот факт што ќе почнеме преговори ќе има некаква трансформативна моќ да ние да почнеме да се однесуваме да ја почитуваме правдата. Очигледно веруваат во тоа. Нема зошто да веруваат. Еве ги примерите. Погледете ги примерите на Црна Гора и на Србија. 12 години преговори. Дали имаме задоволство во Европската унија од како функционира правниот систем во двете држави, правната држава? Не. Значи дека доколку ние самите не одлучиме да се реформираме, постојат за тоа концепти. Ние имаме обвинителство, обвинител кој што се бира од парламентарното мнозинство со 61. Имаме антикорупцијска комисија која се бираше на транспарентен начин. Зошто не воведеме избор на јавен обвинител, бидејќи јавното обвинителство е обвинителство под хиерархија, јавен обвинител кој што ќе биде навистина на конкурс избран, нека го бира повторно парламентот, да речеме со двотретинско мнозинство, ама да биде како антикорупционерката што ја биравме. Да биде навистина некој некој правник кој што во јавноста е може да се промовира и е на некој начин докажан и да немаме дилеми дека тој ќе се бори за правда. Затоа што многу е важно една институција која што контролира мнозинството, институција на прогон, обвинителството, да биде навистина независна. Натаму судиите, спомена и Јарсовски, меѓутоа ние сме, да речеме, како партија сме предлагале дека треба да се врати реизборот на секој 7 години. Затоа што трајниот мандат на судиите на некој начин им остава комоција и можности за врзување со политички структури. Друго е кога вие ќе бидете реизбирани и да се оценува постојано вашиот придонес во на судиската функција. На крајот, значи за политичка воља не се потребни преговори со Европската унија. Тоа или го правите, или сакате да направите промени, или не ги правите промените. Дури да прифатам, тезата дека ние не можеме сами целосно. Преговорите со Европската унија може да ви дадат алатки за реформа на судството. Не може да ви ја всадат волјата. И не може магично да променат се обществото и системот. Да ви ја всадат жетта за правда. Тие можат, ако кажете вие дека имате волја за правда, ако покажете дека имате политичка волја да ги направите промените, да ви дадат средства, алатки, камери во секој суд да може да следите, компјутери, АКМИС систем, може да ви дадат знаење, експерти, може да ви ги дадат алатките, но не можат да ви ја всадат потребата и желбата да го трансформирате она што е расипано. Е, сега кога зборуваме за корупцијата, имаш исто така еден закон за рестриктивни мерки, токму Османи го и вчера помина на влада чинам, го презентираш и пред нас новинарите, баш бев на брифингот, кажа дека е свесен дека ќе предизвика реакции, што и се случи. Еве, гледам дека денеска и правната фела прилично реагира, не знам, од кршење на уставни права до можност за политизација. Меѓутоа, од власта тврдат дека целта е, нели, американската и британската црна листа како основ за санкции да влезат и кај нас, бидејќи па од друга страна постојано зборуваме дека се ставаат лица на црна листа во САД, а кај нас ништо не се прави. Дали вие сметате дека едно вакво законско решение, еве доколку хипотетички помине во собранието, би била некоја добра основа во борбата против корупцијата? Треба да се биде многу внимателен кога спроведувате такви закони. Од една страна, точно е дека Македонија има стратешко партнерство со САД и со Европската унија, и има целосно согласена надворешна и внатрешна политика, и има подпишено серија договори за размена на финансиски податоци, податоци кои спречуваат перење пари, разузнавачки податоци, отворање банкарски сметки и така натаму за меѓусебни истраги преку правна помош и така натаму. Овој закон треба да е некаков континуитет на таа правна помош, во кој евентуалните сознанија за финансиски малверзации, коруптивни сделки и така натаму, може да се смета дека преку усогласување на надворешната политика треба да се прелеат и кај нас. Но, многу е важно дека тоа не смее да оди без задолжителен судски и правен процес во Македонија. Така што не може ставање на црна листа или на било каква листа од странска држава по автоматизам да предизвика санкции би било погрешно. Кога по автоматизам предизвикално санкции дома. Може, јас не го знам текстот на законот, може ставањето на странски санкции да предизвика автоматски кај нас предистрага.
Да, да, тоа е дел, предистражна постапка, обвинителска постапка и така, но не може да предизвика автоматски санкции. Оно што го видовме да. Како предлог закон денеска видов некој од медиумите имаше. Да, имаше и кај нас на канал 5. Да, имаше анализа во медиумите, е навистина скандалозно. Дури видовме дека има и самото Министерство за правда дало негативно мислење. Да, дека е неуставно. Тоа е закон кој што е во Министерството за надворешни работи скоцкан и на некој начин веројатно не е од експерти, туку од луѓе кои што имале некаква политичка амбиција. Османи тврди дека и адвокати и експерти. Веројатно да, па ама он ги избирал по своја некаква воља очигледно, затоа што не гледаме тука некаква стручна експертиза, особено што видовме дека господинот Лога и вистинските правни експерти во Министерството за правда го масакрираа тој закон. Значи, тој прво е неуставен закон. Вие не можете, ја претворате владата, според оние клаузули некои што ги видов тама, ја претворате владата во орган која што може да прави замрзнување на имоти конфискации без судска постапка. Нешто што е навистина надвор од правниот систем, она што Петар го зборуваше. Што е навистина скандалозно. Натаму, вие имате сега постојните закони. Можете да соработувате, значи имате разменето со сите наши стратешки партнери, со партнерите во Европската Унија, за соработка во правдата, можете да ги преземате, фактички, можете да побарате од нив да ви ги дадат документацијата врз основа на која ги прогласиле, ги ставиле на црна листа овие личности. Ние видовме лани за господинот градоначалник во Струга. Од тогаш до денес колку време помина? Зошто ниту една институција не се заинтересира да ги земе доказите и предметите и досијата. Вака на никаков начин во законска рамка, барем според тврдењата, да се регулира, односно да... Не. Ама вие имате според постоечките закони, госпоѓата амбасадорка на Соединените Американски држави јавно рече дека никој од нас не побарал да им доставиме врз основа на воспоставените механизми за соработка во правдата, никој не ни побарал никакви документи, затоа што веројатно се тие подготвени. Се разбира, доколку таму нема некакви други причини кои што се од безбедносен аспект, да речеме, поради такви причини да ги ставиле на некаква црна листа. И така државата има право да ги... Меѓутоа, што се однесува до корупција, организиран криминал кој што се одвивал на ниво... Тој криминал се одвивал во регионов и во Македонија. Значи, не се одвивал во Соединените Американски држави, па тие да го ставиле на црна листа таму. Овде се одвивал. Вие мора по тој допрен глас, како обвинителство, да реагирате и да ги побарате врз основа на овие правни механизми меѓународни. Борет, тука ќе ве прекинам за... Да, извинете, но за кратка пауза за реклами. Почитувани, останете со нас, имаме уште многу интересни теми.